Хип-хоп артистката Дијана OG од Скопје, по девет месеци поминати во екстрадиционен притвор, е пуштена во куќен притвор. После казна од седум месеци надвор од Македонија и казна од два месеци кои што ги издржуваше во Шутка, Дијана конечно ја почувствува слободата повторно, но и одговорноста што ја носи оваа нова фаза од нејзиниот живот. Ексклузивно за Хајп Македонија, Дијана откри како го преживеала овој тежок период и што најмногу и значи слободата. После девет месеци од екстрадициониот притвор, можам со сигурност да кажам дека слободата после семејството е најскапото нешто што човек може да го има. Најважно од се е што успеав да си ја сочувам психата и здравјето, иако беше многу тешко. Оваа искуство ми даде сила, а сега се надевам дека ќе можам да се вратам на музиката која ми е најголема страст. Поддршка на Дијана во јавноста и на социјалните мрежи и дадоа познати личности од македонскиот шоубиз, како Диџеј Боно, Мандар и Ана Гигова. Иако сега е под куќен притвор, фановите со нетрпение очекуваат повторната музичка сцена и новите проекти од оваа млада хип-хоп ѕвезда.